Покачена телесна температура, треска, болка во грлото. Ова се најчестите симптоми на кои се жалат граѓаните во овој период, кога е започната сезоната на настинки и грип. Бројката на заболени е во благ пораст, а најчести пациенти се повозрасните лица. Сведоци сме дека имаме променливо време и дека ни престојуваат во моментот ладни денови, кое само по себе знаеме дека носи и поголем број на пациентите, односно пациенти кои се разболуваат од инфекции на горниот или долниот респираторен систем, што би значело настинка, народно кажано, да го разбере пошироката јавност. Врз база на тоа, ова се случува, нели, од петок наваму, имаме овој ладен бран на температурите, на ниски температури, и бројот на пациентите нормално дека е зголемен. Јас би зборел само што се однесува до моите пациенти, односно до службата во која јас работам тука. Тука ние сме некаде околу 14 матични лекари. Повеќе работиме со возрасни, што не значи дека имаме и од детската популација, но таа бројка е незначителна и мала. 10 до 15 на сто е зголемен бројот на пациенти кои доаѓаат со симптоми на настинка, значи со покачена температура, со кашлица, со црвено грло, со течење на носот, солзење на очите, со кијавица. Овие се симптомите со кои доаѓаат пациентите, се жалат последните денови. Докторите советуваат граѓаните да се заштитат од грипот уште на почетокот на сезоната. Препорачуваат голема количина на витамини и течности. Како и секогаш се препораките да пациентите нормално внимаваат во овие денови со облеката, нели, соодветна облека, да не излегуваат без потреба на ладен воздух, поготово треба да се внимава на децата, на најмалите, да тие бидат, да се заштитат повеќе и што е најбитно, никој да не зема, да не посега по земање на лекарства на своја глава, односно антибиотици, бидејќи знаете дека тече и кампањата за релевантна употреба на антибиотиците, дека многу до сега се употребувале без потреба и се створила некоја резистенција која веќе после не ни помага за лекување на болестите понатаму. Според податоците на Институтот за јавно здравје на Република Македонија, во сезоната 2014-2015 вкупниот број на заболени од грип изнесува 200. Во Центарот за јавно здравје Тетово евидентирани се 86 лица со клиничка слика на грип.